ТАБМАХ во Пробиштип ќе инвестира 25 милиони евра за нови најмалку 90 работни места. Ова денес го соопшти премиерот Зоран Заев, кој е во дводневна работна посета на Словенија. За нас е тоа многу значајно, прво заради тоа што се потврдува да една компанија која што скромно стартуваше во нашата земја пред неколку години, еве носи ваква крупна одлука за вкупна инвестиција од 25 милиони евра, која што отвара нови 70 до 90 работни места. Тоа само по себе претставува потврда за севкупните наши политики, кои што значат прво отварањето на сите перспективи на Република Северна Македонија за интегративните процеси, но и на сите економски политики кои што ги водиме во државата, сите реформи кои што се случуваат во нашата земја. ТАБМАХ е компанија која ќе инвестира надвор од ТИР зона, но ќе добие државна помош согласно новите мерки од Планот за економски раст. И она што го најавивме, дека не само оние 19 компании кои што градат фабрики во технолошко-индустриските развојни зони, него веќе имаме еден добар број на фабрики кои што се градат и надвор од така наречените тирзови, а посебно е добро, како што спомна и премиерот, што се изведува, односно што ќе се имплементира во источниот дел на Македонија, каде миграцијата е позабрзана и мислам дека ќе биде една добра причина да младите луѓе таму останат и да продолжат да работат. ТАБМАХ функционира од 1965 година, а во 2012 ја презема фабриката Злетово, која во тој момент имала 168 вработени и вкупно околу 5 милиони годишен приход. U periodu do danas već smo investirali oko 19 milijuna eura. Iz te realizacije s 5 milijuna eura došli smo na 66. A sa ovim novim zakonom, sa novom vladom, sa ovom subvencijom koje taj zakon donosi, odlučili smo da investiramo, kako je već bilo rečeno, minimalno 15 milijuna eura, a sad možemo već potvrditi da to će biti 25 milijuna eura. Ова е најголема инвестиција во Пробиштип досега, а преговорите со словенците траеле со месеци. Информирам граѓаните, ТАБМАХ е компанија која што има инвестиции во неколку држави во Европа и мене ме радува што одлучија да инвестираат во нашата општина. Тоа значи дека во општина Пробиштип се зголемува конкурентноста на работната рака. Значи дека ќе растат платите и пред се значи сигурни работни места во иднина. Во моментов во погонот на ТАБМАХ во Пробиштип се произведуваат околу 1,2 милиони акумулатори кои се вградуваат во Volkswagen, Citroen и Renault. Со проширувањето на капацитетот, производството ќе се искачи на 3 милиони акумулатори. Исто така, производството на батерии за вилушкари од 350.000 парчиња се очекува да се искачи на над 1 милион.